кратки најави за денешниот дневник. Голема е побарувачката на социјални станови во општина Охрид. И предстојната туристичка сезона неизвестна. Голема штета е направена на јавното осветлување на патеката Лабино. Премиерот го најави пристигањето на руската вакцина со доза на страв. Министерството за локална самоуправа со поддршка на UNDP ќе создава пост-ковид амбиент за локален развој. Со најавените и со останатите содржини во дневникот, започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес свежо утро, а во текот на денот превладуваше сончево и топло време со измерени максимални 14 степени. Во текот на ноќта кон сабота ќе биде ведро со локална облачност и потопло. Во сабота над поголем дел од европскиот континент времето стабилно со зголемена облачност, но релативно топло за овој период од годината. Локално на Пиренејскиот, Апенинскиот и Балканскиот полуостров слаби врнежиот дожд, на крајниот север и североисток врнежиот снег со ветер. Утре на Балканскиот полуостров времето умерено облачно со повремени сончеви периоди. На југ и на исток на полуостровот услови за слаби локални врнежи од дожд, на крајниот север сонце. Максималните температури од 5 до 17 степени. Во Македонија во сабота поради зголемената облачност ќе имаме топло утро со пораст на утринските температури, но во текот на денот умерено облачно со сончеви периоди и ветер. На север и на запад од државата и на североисток услови за сосем слаби локални врнежи од дожд, локално на планините. На 1200 метри услови за пројавување на сосем слаб снег, минималните од минус 2 до 6, максималните дневни од 5 до 13 степени. Во Охрид во сабота ќе биде умерено облачно и нестабилно со услови за слаби локални врнежи од дожд, минималната 4, максималната 7 степени. Во недела и понеделник сончево време со локална облачност и дневна температура до 7, односно 10 степени. Во вторник времето умерено облачно со услови за врнежи од дожд и максимални 8 степени Целзиусови. Одличен избор на ламинати од Swiss Krono по супер цени во Carmen Bau Center. Ламинат од 8 мм по цена од 399, од 9 мм за 459 и од 12 мм за 599 денари. Сите со гратис подлога и лајсни. Уште и голем избор на ламинати по цени од 250 денари за метар квадратен. Улица Железничка, број 3. Телефон 046-258-285. Carmen Bau Center. Викенд акција во Миса Маркети. Орнел 1,8 литри 129 денари. Finish All in One 42 парчиња или Quantum со 35 355 денари. Пилешки крилца 750 грама 229 денари. Нутела 750 грама 259 денари. Пазарете со мерак. Ваши Миса Маркети. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија.
Голема е побарувачката за социјални станови во Обштина Охрид. Градот засега е ставен на листата на чекање за изградба на социјални станови во Акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор. Оваа година нема да се градат социјални станови ни во соседна Струга, а наскоро се очекува да почне изградбата во Дебар. Охридјани кои се во социјален ризик ја чекаат изградба на социјални станови од следната година. Во Охрид годинава нема изградба на вакви станови, иако е голем интерес од награѓаните кои бараат помош од државата за да го решат стамбеното прашање, информира Благоја Грозданоски, раководител на Охридската подружница на Акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор од значење за државата. Грозданоски напоменува дека градот засега е ставен на листата на чекање за изградба на социјални станови. Социјални станови бараат самохрани родители, луѓе со ниски примања или без примања, а нивните барања ги спраќаат до Министерството за транспорт и врски, но станови нема и не може да им се излезе во пресред. Потреба во Охрид имат, затоа што секојдневно ни идат нас луѓе со помали примања, социјални случаи, каде што имаме една социјална зграда од 70 станови, меѓутоа да имаме уште 70, веројатно ќе ги дај. Так, макар што нивната цена е станарината минимална, меѓутоа се работи за категорија на луѓе кои што државата треба да им помогне. Во буџетот на Министерството за транспорт и врски се предвидени преку 134 милиони денари за изградба на социјални станови во земјава за оваа година. Во Акционерското друштво подрачна единица Охрид има расположение да се градат социјални станови, но доколку Охридската локална самуправа понуди земјиште собственост на Република Македонија, велат од Акционерското друштво за стопанисување со станбен и деловен простор. А во Општина Охрид се обративме ние пред година и пол две до локалната самуправа, дали и тие гледат можност за изградба на тој тип на зграда, па или некоја локација да ни понудат, меѓутоа за жал за сега немаме Охрид локација за градба на таа категорија на станови. Охридската подружница на Акционерското друштво за стопанисување со стамбен простор и деловен простор има надлежност за градовите Охрид, Струга и Дебар. Годинава нема да се градат социјални станови ни во соседна Струга. Во општина Дебар се привршуваат подготовките околу документацијата за изградба и наскоро се очекува да почне изградбата на првиот блок од 23 станови од планираните 46. Инаку Акционерското друштво во земјава гради социјални станови во Велес, Штип, Свети Николе и Гевгелија. Неизвестно е дали оваа сезона ќе биде подобра од лани, кога бројот на странски туристи беше намален за 70%. Дел од резервациите за април се одложени. Во Охрид гости има единствено за викенди и тоа од земјава и од регионот. Влошувањето на состојбата со пандемијата на светско ниво предизвика откажување на резервациите на брегот на Охридското езеро. Гостите од Америка кои требаше да доаѓаат во април ги одложија резервациите за јури годинава. Засега е неизвестно дали ќе се одложуваат и резервациите од европските туроператори. Туристи во Охрид има единствено за викенди и тоа од земјава и од регионот. Имаме откажувања ради самата состојба која е настанета на глобално ниво. Значи не на државно или на балканско, на глобално ниво. И ни откажа поголемиот дел на резервации со кои соработуваме, например, со американци. Се надеваме дека после јули месец би била подобра ситуацијата. За сега до јули месец не се знак прашање. Моментално најчесто имаме само за викенди гости. Тие гости се најчесто од соседните земји, од Албанија, од Србија, од Црна Гора поредко, значи, но ги има, и наши домашни гости. Ограниченото работно време и рестрикциите во хотелските и угостителските капацитети веќе една година се дополнително обтоварување. Не можеме ни диджеј да викнеме, не смее да се пушта гласна музика, не можеш да викнеш жив бенд во живо да свират. Тоа е голема загуба. Од другата страна се работи до 9 часот, до 21 часот. Најголемиот дел од луѓето и најголемите потрошувачи се после 21 часот. Така да ние сме во огромни загуби, кои се представени према Министерството за економија и према државата. Сега како тие ќе се санираат и на каков начин, тоа ќе видиме понатаму.
Пандемијата нанесе огромни штети на целата економија, но туристичкото стопанство е едно од најпогодените. Голем дел од хотелските и угостителските капацитети на брегот на Охридското езеро се уште се затворени. Неизвестно е дали оваа сезона ќе биде подобра од лани, кога бројот на странски туристи беше намален за 70%. Голема штета е направена на јавното осветлување на патеката Лабино. Искршени се и украдени над 50 фенерчиња поставени покрај патеката. Граѓаните кои ја користат рекреативно оваа атрактивна патека бараат надлежните да ја обезбедат и да го спречат уништувањето на јавните добра. Вандали атакуваат на пешачката патека која води под Самоиловата тврдина кон Лабино. Уништени се автентичните светелки фенерчиња, се крши заштитната ограда, па дури се сечат металните корпи за отпадоци поставени покрај патеката. Искршени се 50 на фенерчиња распоредени на половина од должината на патеката. Многу од нив не светат во вечерните часови, а се забележува дека голем број се и украдени. На патеката се забележува дека недостасуваат и поставени метални корпи за отпадоци, а се крши и заштитната ограда, која деновиве беше санирана од страна на екипите на јавното предпријатие Градски пазар. Најголема штета е сепак направена на јавното осветлување на патеката, која голем број граѓани ја користат за рекреација преку дени во вечерните часови. Ваквото деструктивно однесување на поединци кон јавното добро ја прави небезбедна атрактивната патека за рекреација во Боровата шума. Граѓаните кои ги сретнавме на пешачката патека не сакаат да коментираат пред објективот на нашата камера. Порачуваат дека е потребна поголема полициска патрола на овој дел, како и поставување на видео надзор за контрола на уништувачите на јавното добро. Од Одделението за односи со јавност го осудуваат оштетувањето на јавните добра. Информираат дека се во постојана комуникација со Савера Охрид за изнаоѓање модел за ефикасно спречување на вандализирањето на јавните површини. Исто така имаат комуникација и со фирмата за одржување на јавното осветлување во Охрид за преземање на сите необходни активности за што поскоро санирање на оштетените светилки. Пешачката патека која води над Лабино беше пуштена во употреба во јуни 2017 година. За изградбата беа издвоени 110 000 евра од општинскиот буџет. Патеката е долга близо 2,5 км и се користи за рекреација на охриѓани и за туристички разглед на гостите кои доаѓаат во Охрид. Првата пратка од 3000 руски вакцини ќе пристигнат во земјава во недела, најави денеска со доза на страв премиерот Зоран Заев. Ја имам информацијата. Првите 3000 вакцини, ама како да кажам, ако не стигнат, во недела ги очекуваме 3000 преку ДХЛ да дојдат. Министерот се организира со амбасадорот да ги пречека и нормално да ги пушти тие во промет, кажа Заев, одговарајќи на новинарско прашање. За остатокот до 100.000 вакцини, колку што се нарачани од Русија, тој рече дека се очекува да пристигнат следната недела. Премиерот повтори дека имаме договор Pfizer и до крајот на март да добиеме 21.000 доза од вакцината. А Министерството за локална самоуправа во соработка со UNDP создава пост-ковид амбиент за општините да можат посилно да го придвижат локалниот развој. Обштините ќе бидат финансиски стимулирани, но и експертски поддржани да воспостават модел на соработка со кој што со најмалку средства ќе можат да обезбедат најквалитетна и најефтина услуга со фокус на технолошките иновации. Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој денеска подпишаа меморандум за соработка со UNDP за имплементација на проектот «Пост-ковид обштините како двигатели на одржливиот развој». Целта на овој проект е да им се помогне на општините преку примена на најсоодветен модел на меѓуопштинска соработка во областите на заштита на животна средина, транспорт, намалување на ризикот од катастрофи и други области, да обезбедат квалитетни услуги со значително помали трошоци. Ги штедиме ресурсите за со помалку да направиме повеќе, рече министерот за локална самоуправа Горан Милевски. Тој посочи дека општините оваа година беа изложени на дополнителни трошоци за да обезбедат услови за елементарна заштита и помош на граѓаните. Во исто време податоците покажуваат дека има намалување на приходите во општинските каси. Во истражувањето направено во соработка со UNDP е констатирано дека во вториот квартал на 2020 година, во однос на истиот период во 2019 година, приходите се намалиле во 26 општини, а расходите се зголемиле во 49 општини.
Наскоро ќе биде објавен јавен повик за општините за финансирање на иновативни меѓуопштински проекти кои ќе адресираат конкретни проблеми на локално население. Особено фокус ќе биде ставен на технолошки иновации во обезбедувањето на јавните услуги. Избраните општини ќе добијат финансиска, но и експертска поддршка за да воспостават модел на соработка со кој што со најмалку средства ќе можат да обезбедат најквалитетна и најефтина услуга. За реализација на активностите, владата ќе обезбеди 350 000 долари, а идентично финансиско учество е обезбедено и од страна на UNDP. Проектот по COVID обштините како двигател на одржливиот развој ќе се спроведува до април 2022 година. Притвор за охриѓаните кои нападнаа и ограбија согранин на улицата Војдан Чернодрински. Поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело разбойништво, СВР Охрид поднесе кривична пријава против две лица од Охрид на возраст од 19 и 22 години, а судија на предходна постапка им одреди мерка притвор во трајање од 30 дена, информира СВР Охрид. Пријавените со намера да се стекнат со противправна имотна корист на 28 февруари годинава, околу 21 часот на крстосницата помеѓу улиците Серафим Китановски и Бојдан Чернодрински во Охрид, физички нападнале 31-годишен охриѓанец и со закана му одзеле мобилен телефон и две банкарски картички, од кои подоцна подигнале пари. Со извршување на казненото дело се стекнале со противправна имотна корист од 30 000 денари, соопшти СВР Охрид. Да ги проследиме и вестите од светот. Поради опасност од внесување нови варијанти на коронавирусот, Словенија ќе спроведе засилен надзор и ќе ги заостри условите за влез во земјата на границата со Италија, Австрија и Унгарија. Влегувањето во Словенија од Австрија ќе биде можно преку 4 големи гранични премини отворени 24 часа, останатите ќе работат со скратено работно време, изјави словенечкиот министер за внатрешни работи Алеш Хойс, додавајќи дека словенечката полиција ќе спроведе засилен надзор на контролните пунктови со Италија, Австрија и Унгарија. Исто така, од понеделник 15 март, оние кои ќе влезат во Словенија како дневни или неделни работнички мигранти ќе мора да покажат негативен тест за коронавирусот не постар од 7 дена, што до сега не мораше да го сторат и беа ослободени од задолжителен карантин. Кризниот штаб пак на Србија денес ќе одлучи дали ќе ги прифати построгите мерки предложени од медицинскиот дел или ќе се откажат од целосно заклучување за што се залага градот Белград. Медицинскиот дел од кризниот штаб на денешната седница ќе дојде со истото барање што го побара во понеделникот да се затвори се освен аптеките, продавниците за храна и бензинските пумпи и тоа на минимум 7 дена. Рускиот министер за здравство Михаил Мурашко потврди дека стручната процена на употребата на вакцината ЕпиВак Корона кај постари лица изработена од Државниот научен центар Вектор, како и втората фаза на клиничките испитувања на вакцината Спутник Лайт е завршена. Руското министерство за здравство издало дозвола за клинички испитувања на вакцината ЕпиВак Корона на 150 волонтери над 60 години, а дозвола за испитување на 3000 волонтери над 18 е издадена уште во ноември минатата година. Министерството за здравство издаде и дозвола во јануари да се спроведат клинички испитувања на вакцина против коронавирус Спутник Лайт, прва компонента на вакцината Спутник В и која според директорот на Гамалеи Александар Гинзбур обезбедува заштита за 4 или 5 месеци и ја намалува можноста лицето да добие потежок облик на COVID-19. Најмалку 11 турски војници загинаа во хеликоптерска несреќа која се случи синоќе на исток од земјата, соопшти Турското министерство за одбрана. Во соопштението на министерството се наведува дека и покрај сите напори на лекарите, уште еден од повредените војници е загубил битката за живот. Во несреќата на самото место загинале 9 од војниците, а 20 им подлегнале на повредите во болница. Причината за падот на хеликоптерот, како што соопшти министерството, е дефект на леталото. Хеликоптерот бил на пат кон Татван од блиската провинција Бингол кога исчезнал од радарот. Земјотрес со интензитет од 8 степени по Рихтер е регистриран синоќа во близина на брегот на Нов Зеланд, а епицентарот на земјотресот се наоѓал на над 1000 километри од градот Ваканте на северниот остров. Веднаш по потресот издадено било предупредување за опасност од цунами и започнала евакуација на дел на населението. Предходно во текот на денот вчера беа регистрирани два силни потреси, првиот со јачина од 7,3, вториот 7,5 според Рихтеровата скала.
9 мајмуни во зоолошката градина во Сан Диего, 4 орангутани и 5 бонобо, се вакцинирани против COVID-19, со што влегува во историјата на медицината. Секој од 9 животни доби 2 дози од експериментална вакцина, првично наменета за кучиња и мачки. Ниту еден од мајмуните нема лоша реакција на вакцината и сите се добро. Официјалните лица одлучија да ги вакцинираат мајмуните откако во јануари горила од сафари паркот во Сан Диего се зарази со COVID-19, што беше прво познато пренесување на коронавирусот кај мајмуните. 8 горили се опоравија од тогаш и се на пат кон целосно закрепнување. Орангутаните и бонобосите беа избрани за вакцинирање затоа што се рангирани во групата на најризични животни. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за денес. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.